90-тите години има луѓе што се веќе возрасни и во тоа време разбираа музика, слушаа музика. Сега веќе оваа генерација што доаѓа гледа музика, значи не слушаат музика. Тоа е едно. Второ, не е точно дека сите се квалитетни пејачи, дека сите се Не реков јас сите, реков има многу. Има многу, ама и нема многу. И нема. Реално, знаеш и уште пожално е. Е, тоа е. Помалку има, а не може да ги направиме звезди. Немаме, не може да го направиш звезда. Во тоа време станувале звезди, затоа што реално биле квалитетни. И имало, ти кажав, луѓе што слушале музика. Селекција. Значи, не гледаат музика. Знаеле луѓето што е добро, а што е недобро. Сега веќе луѓето и многу, има многу, си дозволуваат многу медиуми, извини, Иване, вака, морам да го кажам муабетов. Значи, имаш многу квази медиуми што снимаат кавери, што сега да не ги спомнувам овде, што им наплаќаат на пејачи, квази пејачи, и што си дозволуваат да сквернават македонска музика. И поради тоа има аверзија од народот према музиката. Тоа е тоа. И гледај сега, не ни се криви, не ни се криви, беше тоа. Реално на нас не ни е крив никој. Ние сме си самите криви. Во тоа време, во 90-тите, од 70 автори, 65 беа врв. Ти знаеш многу добро што зборам. 65 беа врв. Значи, сите што ќе направеа од тие 65 беа 65 хитови. Не знам јас, сега јас сум дете растено во македонска телевизија од мојо осмо оделение. Знам, Мојсо, не случајно ти го спомнувам муабетов, сега веќе ние немаме реално автори. Тоа што направија луѓе до пред 10 години. Тука не се слагам. Тук и там. Не, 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 не.